ќе разгледаме две прашања, првото од тестот број 7, деветото прашање, и од тестот број 8, прашањето број 10. Од втор тематски тест по математика за осмо оделение. Прашањето број 9 гласи, од тестот број 7. За која вредност на х е точно равенството квадратен корен од х еднакво на 25? Да се определи квадратен корен од некој број, значи да се најди квадратен корен од а, да се најди број, меѓутоа таков број кој множен сам со себе или квадриран ќе ни го даде бројот а. Во овој случај имаме х е еднакво на, степенувам и на левата и на десната страна, квадратен корен од х да се степенува ќе се добие х, еднакво на десна страна 2,5 десетинки да се квадрира. Решението ќе биде бројот 6,25 стотинки, бидејќи 2,5 десетинки по 2,5 десетинки е 6,25 стотинки. Тоа е одговорот на прашањето број 9. 6,25 стотинки носи 5 поени. Прашањето 10 од тестот број 8. Пресметај, не смееме да користиме калкулатор, колку е корен од 81 плус корен од 0,36 стотинки. Ќе го препишеме тоа уште еднаш. Корен од 81 знаеме дека е 9. Корен од 0,36 стотинки е 0,6 десетинки. Бидејќи 0,6 десетинки по 0,6 десетинки ќе добиеме 0,36 стотинки. А јасно дека корен од 81 никаков проблем не би претставувал, дека е бројот 9. Се останува уште да ги собериме тие два броеви и ќе добиеме 9,6 десетинки. Одговор ќе запишеме на потребното место, добиваме 5 поени. Со тоа и двете прашања се разгледани. Благодарам на.